Trebuie, domnule, dăși, fiți să-ți domă. Izbog mergite, izbog dăști, uvusirate teka. Nema potvrdeni. Што се касае за терено прибираме захтери, јутре чидеме не томе да прекосиме на полицијскиот час. Договориме се с тие хора кои тражија да тоа не е хитно, баш да се откарат јутре. И што има ново, што има ново горе, доле, тоа е. Јутре има още неколку села да се однесе. И има да започне вториот круг да се припреме таму ние од среда четврток ќе кренеме со подела на втор круг кошто една маска. Таму некде, така ќе биде, пред среда не. За да може на народот да му пружиме и още по една маска, да има една да пере, една да носи кога излази. И тоа ќе го направиме. Имаме кварове на струјата, отиде екипа да работи. Тресиеме и мене за некои дозволи. На југ, доле, скрос на југ. Они си имали, па се нешто консултира и така далје. Един човек си се врна од горе с Белград, негде из иностранство е дошел. Та помогнаме да се довезе. С дозвола се врчи из иностранство. Од Белград тамо, знаете, они ка предат, они тамо бидат некој известно време, вршат им анализи и па ќе ги пушат да си дојат дома. И од Белград се напунил автобус до према Врање, у Ханго дочека наша кола, имаше си дозвола, света си дојде дома. И тоа е всичко.